Младите гостиварци Виктор и Владимир ги прават последните подготовки за учество на Светското првенство во скијање, кое што годинава се одржува во Италија. Браќата Петкови се успешни скијачи и членови на ски клубот Сноу Спорт. На светското натпреварување ќе ги измерат силите со елитата во слалом и велеслалом. Од нашиот клуб се Виктор и Владимир ќе учествуваат и во слалом и во велеслалом. Заминуваат во недела. Натпреварите се крајот на неделата, четврток и петок. Имаме учество и на главната трка, на главниот натпревар. Се надеваме дека можеме да дојдеме до добар резултат. Виктор скија веќе 18 години, ова му е трето светско првенство. Првото беше во Сент Мориц, второто беше во Шведска, во Аре, ова е трето светско првенство. На Владимир му е прво светско првенство, бидејќи сега наполни 16 години. За настапот на престижното скијачко првенство, Виктор и Владимир добија поддршка од гостиварската локална самоуправа, а денес беа на прием кај градоначалникот Арбен Таравари. Добрите спортисти се амбасадори на својот град, затоа и ние како општина Гостивар со скромна сума се обидовме да им помогнеме во учеството во овие натпревари. Нормално, ја и посакувам да земаат некоја медаља, меѓутоа не мора и медаља. И ако се пласираат на добро место, и тоа е промоција за нашиот град. Ја би сакал оваа порака да стигне кај што помлади луѓе, за да видат и да им бидат како рол модел, да ги следат успесите на вакви добри спортисти. За постариот брат Виктор ова е трето светско скијачко првенство, додека за Владимир, кој што туку наполни 16 години, прво учество. Нивниот тренер и татко вели дека напорно работат за да го остварат својот сон како успешни скијачи. Значи, со години тренираат, напорни се тренинзите, многу се специфични, затоа што знаете дека и преку лето треба да се тренира и тоа може да се направи само на глечери. Така да, многу поразлично од другите спортови. Ако некој треба од дома да стигне до спортската сала за 5 минути, ние треба да испатуваме 1400 километри само за тренинг. Светското првенство во италијанскиот скијачки центар Кортина д'Ампеццо почна пред неколку дена и ќе трае до 21 февруари.